Денеска на мое задоволство имав можност да оствариме работна посета на Министерството за внатрешни работи на Република Србија на покана на министерот, господинот Гашиќ. Морам да констатирам дека имавме конструктивна средба, разговаравме за теми кои што значат подобрување на безбедносната состојба на двете држави и секако праќање на една силна порака за партнерство и за пријателство помеѓу Република Северна Македонија и Република Србија, и тоа е најважно за нашите граѓани. Разговаравме за три теми. Првата е борбата против организираниот криминал и корупција, брза размена на податоци и информации, се со цел да имаме безбеден регион, бидејќи безбедноста во Северна Македонија, безбедноста во Србија ќе значи безбеден регион. Второ, разговаравме за илегалната миграција, начинот на кој што се справуваме, за меѓусебната соработка. Констатиравме дека имаме значајни резултати кои што допринесуваат да бидеме под просекот на обиди за илегално преминување на нашите граници. И секако најважната тема беше потпишувањето на протоколот за функционирање или за работа на новиот граничен премин Лојан Емиратовац, кој што треба да се отвори. Знаете дека потпишавме договор за отворање на ваков граничен премин, сега ги потпишуваме протоколите. Останува инфраструктурно да се среди овој граничен премин и да можеме да го ставиме во функција. Воедно се потпиша и тој протокол на оваа средба. Се со цел да практично ги заокружиме овие активности во делот на добро гранично управување и секако неизбежна беше темата за граничниот премин Табановце, како да ги подобриме условите за работа, да понудиме решенија кои што ќе значат побрз проток на патници на овој граничен премин. Минатата година имаме зголемување за околу 50% на патници кои што преминуваат на овој граничен премин и тоа не обврзува заеднички да направиме се за да ги подобриме условите за побрз проток на лица и на стоки и секако во рамките на иницијативата Отворен Балкан да создадеме услови во догледно време граѓаните на Северна Македонија и на Србија да поминуваат непречено, практично без било каква контрола на граничниот премин. Оваа посета ја искористив да се заблагодарам и за билатералната акција што имаме на нашата јужна граница со Република Србија, заедно со неколку држави земји членки на Европската Унија и држави од регионот, и констатиравме дека односите помеѓу двете земји се пријателски, партнерски односи кои што само се надоградуваат во овој период, а секако тука е и нашето партнерство и соработка која што имаме помеѓу двете министерства, која што бележи тренд на подобрување.